Почитувани граѓани, почитувани гости, почитувани делегати, драги мои социјалдемократи, готово е! Груевски и Мијалков се историја. Мафијата ќе одговара за сите злодела, за сите криминали. И парите ќе ги вратат. Сѐ ќе вратат назад од онаму од каде што земаа, на народот. Ја враќаме назад државата во нашите раце, во рацете на граѓаните, на сите граѓани. Правда мора да има, правда ќе има. Борбата против криминалот и корупцијата ќе биде неселективна и секој кој што ги прекршил законите и ја ограбувал државата ќе одговара. Не може, почитувани, нашите граѓани по цели денови да работат за на крај да не можат да ги прехранат своите деца, а во исто време на нивна сметка да се богати една фамилија. Не може нашите деца да бегаат во странство затоа што мафијашите им ја крадат иднината. Тоа не е Македонија за која што сонувавме. Тоа не е Македонија која што ја сонуваме. Тоа е Македонија која што мора да ја промениме. И ќе ја промениме заедно со сите наши граѓани. Ќе ги вратиме парите кон граѓаните. Ќе ги вратиме парите кон нашите домашните фирми. На секој еден граѓанин државата ќе му враќа пари од данокот за додадена вредност. По 15% од платениот данок на додадена вредност, кој што го плаќаме секој од нас, кога купуваме во продавници, во аптеки, на бензински пумпи, во пекара, кога ги плаќаме своите сметки. Ќе ги вратиме тие пари назад на граѓаните, за секое семејство на крајот на секоја година да добива една плата повеќе. Ќе продолжиме да ги финансираме и субвенционираме директно од страна на државата фирмите со цел да истите исплаќаат на нашите работници поголема минимална плата. Така ќе ја придвижиме економијата, така ќе ја зголемиме побарувачката, така ќе направиме на крајот на нашиот мандат просечната плата во македонското семејство да изнесува 30.000 денари. Конкретно во изборната единица 6, во Тетово, ќе изградиме нова, современа, еколошки исправна депонија за отпад, да го решиме овој горлив проблем со загадувањето, со цел да го намалиме загадувањето. Ќе ги заштитиме постоечките, меѓутоа и ќе изградиме нови зелени површини. Националните паркови во изборна единица број 6 ќе ги ставиме во поголема заштита. Парите Парите кои што ги крадеа овие апаши, парите кои што ќе ги одземеме од овие апаши, ќе ги употребиме за реновирање на училишта, за изградба на нови градинки, за изградба на амбуланти кои што ги нема во населени места, за медицински персонал и за повисоки плати. Почитувани, изборната листа за изборна единица 6, јас како нејзин носител и сите 20 сме свесни, многу сме свесни, дека во шеската ќе се бие битка за единствена Македонија, дека во шеската ќе ја извојуваме битката за единствена Македонија. И оваа Македонија ќе биде Македонија за која што сите сонуваме. Македонија во која што ќе нема поделби, нити верски, нити етнички, нити политички. И тоа, ви ветувам, ќе го оствариме сите заедно. И Македонци, и Албанци, и Турци, и Срби, и Роми, и Власи, и Бошњаци, и сите ќе живееме еден единствен заеднички живот. Живот во Македонија. За победа на 11 декември, за слободна демократска Македонија!